Кочани е една од петте општини во државата во која почнуваат активности за изработка на план за одржлива урбана мобилност, што се реализира во соработка со Министерството за транспорт, а со поддршка од Меѓународната банка за обнова и развој. Слични активности ќе се спроведуваат и во Кавадарци, Струга, Прилеп и Струмица, а тие се во рамки на проектот за поврзување на локалните патишта. Главната цел на проектот е да се подобри пристапноста, одржливиот начин на транспорт, безбедноста во сообраќајот во урбаните средини и да се унапреди квалитетот за живеење. Првата јавна консултација со граѓаните и заинтересираните правни субјекти денеска се одржа во Кочани, а методологијата според која ќе се изработуваат плановите ја претставија стручни консултанти од компании од Италија и Турција. The main object of this kind of project and in this particular Главната цел на овој проект е да се подобри безбедноста во сообраќајот, како и подоброто живеење на граѓаните. We will develop the project in one year, and then the year after. Во првата година од проектот ќе го развиваме проектот, во наредната година ќе се имплементира и ќе ги споделиме искуствата, знаењето и резултатите што се постигнати. A technical work, it is very important. Овој проект ќе вклучува, не е само техничка работа, туку ќе вклучува сите чинители, сите засегнати страни, вклучувајќи ги и граѓаните, се со цел да се постигне се поголема и поодржливост. Use the MOMOS model, which is a product of our company, to assess. Нашата цел е да го представиме MOMOS моделот, кој што е производ на нашата компанија, со кој што ќе бидеме во, кој што ќе можеме да анализираме податоци и да ја оценуваме, да ги оценуваме политиките кои што ќе бидат донесени за имплементација на проектот. Со изработката на плановите за одржлива урбана мобилност, целта е да се добијат што подобри и посоодветни резултати во решавањето на проблемите во сообраќајот. Планирани се јавни дебати, презентации и непосредни средби, за да се обезбеди долгорочна одржливост на плановите што ќе се изработат.